такава зграда, неголемата зграда, затвори целиот проев на тафталиќе. Нема воздух, како има воздух, дрва ги секоа сите. На вистина, тие 2-3 месеца е многу загадено и тешко, тешко се диши едноставно. Гужба, крадење, нема ништо. Нема ништо, боле од джунгла, мислам, джунгла. Треба да се подсреди малце ова урбанова мафија у центар и така на така. Половината од тоа да се оствари, задоволни ќе бидеме сите.